Парењето на страништата и понатаму предизвикуваат големи штети кај земјоделските површини и покрај честите апели од страна на територијалната противпожарна единица Кочани, земјоделците продолжуваат со палење на остатоците од ожнијаните жите во нивите. Командерот на територијалната противпожарна единица Благот Паунов уште еднаш упати апел до земјоделците да внимаваат и да не ги палат страништата, бидејќи предизвикуваат штети на тук имот, се загадува животната средина и се загрозува општата безбедност. За последните 3 месеци имаме извршено 99 интервенции од различен карактер или во просек по 30 интервенции месечно. Од тука сакаме како противпожарна единица која покрива 3 општини да упатиме апел до сите граѓани да се воздржуваат од палење на страништа по земјоделските површини, бидејќи со самото палење се предизвикуваат штети на соседните ниви, од кои добар дел го немаат соберено својот род. Пред една недела таков полски пожар изгоре еден помошен објект на наш граѓанин во атарот на село Теранци и дел од лозов насад. Продолжуваме со заедничките акции со инспектор и полициски службеник на терен и ваквите или слични појави ќе бидат санкционирани согласно законот. Секој граѓанин кој ќе забележи најмала појава на чат веднаш да интервенира и да пријави на бројот 193 во Кочанската противпожарна служба за навреме да се спречи настанувањето на пожар.